Над 600 ученици од Виница од наредната учебна година спортските активности ќе ги изведуваат во нова современа спортска сала. Денес свечено беше поставен камен темелникот на првата училишна спортска сала во општина Виница, во склоп на деветолетката Славчо Стојменски. Оваа спортска сала е со површина од 726 квадрати, а инвеститор е Владата на Република Македонија, Министерството за образование и општина Виница. А во оваа спортска сала ќе земат учество сите наши дечиња од целиот град. Објектот е проектиран на начин што во него ќе може да се реализираат различни спортски активности. Во спортската сала ќе се изведуваат скоро сите спортови, од ракомет, мал фудбал, кошарка, гимнастика, борење, карате и сите други видови на спортови. Ова е само почеток на градежните активности во воспитно-образовните институции во Виница. Нешто што за општината е приоритет. Ќе аплицираме и за спортска сала во основното училиште Гоце Делчев, ќе ги реновираме сите училишта во нашата општина и се надевам дека ќе имаме едно добро, квалитетно образование во нашиот град. Градежните активности треба да завршат за неколку месеци. Инаку, изградбата на спортската сала се совпаѓа со 90 годишнината од постоењето на училиштето Славчо Стојменски.